Dobrovečer, počitovani meduni, dobrovečer, členovi na Socijaldemokratskiot sojuz. Вечерва Социјалдемократскиот сојуз доби нов председател. Во една фер и демократска процедура на внатрепартиски избори, социјалдемократите го избра доктор Венко Филипче за председател на Социјалдемократскиот сојуз. По завршувањето на гласањето во 20 часот, во 77 избирачки места, пристигнаа прелиминарните резултати, кои што се 95% обработени. Од нив можеме да соопштиме дека Венко Филипче има 9052 гласа, Александар Бајдески 905, Јован Деспотовски 2705 и Славјанка Петровска 190 гласа. Неважечки се 174. Конечните резултати ќе ги објавиме во рокот 48 часа, како по согласност правилниците ќе помине рокот за приговори и жалби. Благодарам до Централната изборна комисија, сите чинители, сите членови на општински изборни комисии, на избирачки одбори, сите општински организации кои максимално се вложија овој процес да биде легитимен, демократски и во една фер процедура, и затоа замолувам сега на медиумите да оставиме простор да може кандидатот, односно председателот Венко Филипче да ви се обрати. И благодарам. Благодарам. Почитувани другарки и другари, почитувани сопартици. Најпрво сакам да и честитам на Централната изборна комисија на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за успешно организираните избори. СДСМ докажа дека има демократски капацитет и високо ниво на професионализам. Ценам дека е спроведен беспрекорен изборен ден и целосно легитимен изборен процес. Понатаму би сакал да им честитам и на моите сопартици, кои беа дел од оваа изборна трка. Драго ми е што имавме конкурентни избори со повеќе кандидати. Од оваа кампања, верувам дека сите научивме по нешто и сечи придонес беше важен. СДСМ уште еднаш го демонстрираше својот демократски капацитет, кој како иден председател ќе го негувам и го напредувам. Сега би сакал од се срце да се заблагодарам на довербата, и за секој даден глас. Да им се заблагодарам на сите активисти, членови и сите други кои беа вклучени и веруваа во мене во оваа кампања. Она што можам да го ветам е дека ќе направам се за вашата доверба, да не ја изневерам и да работам онака како што ветив и се обврзав. Ова победа за мене представува огромна одговорност кон вас членовите на СДСМ, кон сите наши граѓани и кон нашата држава. Вечерва во СДСМ победи професионализмот, емпатијата, грижата за луѓето, како мои основни вредности по кои ќе работи и функционира Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Моја цел е да ги вбризгам во СДСМ принципите кои ме водат во мојот личен и професионален живот. Принципите на заедништво, другарство, взаемна почит и отворена комуникација со оние кои ќе одликуваат СДСМ под моето раководство. Почитувани пријатели, сега е време за обнова на СДСМ и многу работа. Нема време за славење. Следи период на реорганизација и реформа согласно моите програмски ветувања, со кои сум сигурен дека СДСМ повторно ќе победува. Ова нема да биде ниту брзо, ниту лесно. Но јас знам дека нема друг начин да ја вратиме довербата кај членовите, освен да направиме вистински темелни промени. Промените не можеме ниту да ги лажираме, ниту да бидат половични. Граѓаните и нашите членови тоа ќе го препознаат и така нема да ја вратат довербата. Промените мора да бидат вистински, искрени и пред се истрајни, за да може полека, но сигурно да ги освојуваме срцата на граѓаните. Ако успееме во ова, силно верувам дека СДСМ ќе се врати уште посилна и ќе продолжи да биде мотор на обштествениот напредок. Почитувани членови на СДСМ, драги пријатели. Сакам ова заедништо вечерва да не краси и во годините што следат пред нас. Сега е време да ги оставиме личните интереси, сега е време да се залагаме и да носиме одлуки за општо добро.
Нашите предци не возможиле да живееме во слобода и мир, во собствена држава. Наше е да обезбедиме сигурна иднина за нашите млади, за идните генерации, за идните поколенија. Без силна СДСМ тоа нема да биде можно. Као председател, ветувам дека нема да делам, туку ќе обединувам. Ветувам дека ќе водам со пример и тоа ќе обарам од секој во партијата. Ветувам дека силно ќе се спротиставам на оние кои сакаат да ослабат партијата на сметка на личниот интерес. Ветувам дека ќе заштитам и слушам секој член и на секому ќе му дадам глас. Ветувам дека СДСМ ќе биде приземна, отворена и модерна партија, подготвена за предизвиците кои следат. Почитувани членови на СДСМ, драги другари, многумина сакаат да видат СДСМ клекната и поразена. Се надеваат дека партијата нема да обстане и се ситат на изборниот пораз. Ветувам дека ќе го вратиме достоинството на партијата, а на оние кои се надеваат на лоша иднина, им порачувам длабоко ќе се разочараат. Ветувам дека ќе бидеме силна опозиција, ќе се бориме со сите сили да ги спречиме лошите политики на власта и ќе бидеме коректив во општеството. СДСМ бил и ќе биде гласот на разумот, секогаш кога граѓанската волја ќе биде погазена или се прават штети на државата. СДСМ секогаш ја одбирала страната на напредокот, на демократијата, на државноста и европските вредности. И затоа мора да продолжиме да чекориме по тој пат. Мора да се бориме, граѓаните тоа да го препознаат во нас, бејќи тоа ќе значи победа за СДСМ. Ви благодарам од срце, да живе Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Почитувани присутни, драги медиуми, сега со своје обраќање ќе имаат и останатите двајца кандидати за председател, Јован Деспотовски, повелете. Малце без веза, збуриме после Венко, али оке? Ајде. Прво не мислам дека треба пред да завршиме со 24 часа можно да се поднесуваат приговори пред овој да прогласуваме председател Вики, меѓутоа во ред. СДСМ е голема и слободарска партија. И денеска и во изјавата во 12 часот и во изјавата во 19 часот до 20 што испратиме до медиумите, значи без разлика на резултатот од гласањето, веќе го изразив мојот став поврзан со процесот. Че не може да зборуваме за избран председател на партија кога 10.000 луѓе не станале надвор. А при тоа имаме председател со 9.000 гласа, односно избран председател со 9.000. Јас ќе им благодарам, јас ми им благодарам на сите што денес ќе излегува на гласање. Ама исто така им благодарам на сите што излегува на гласање и што ги вративме назад од избирачките места. А такви има многу. И дека не одговориме на две прашања оваа партија, не мислам дека треба зборуваме за завршен избор. Првото прашање е зашто на тие 10.000 луѓе, односно 11 веројатно веќе. Денеска не им беше возможно гласат, или не се појави воопшто на гласање, а беа регистрирани, покажа иницијативу последниот 20 дена тоа го направи. И второто прашање е што се случи со оние луѓе кои што денеска ги вративме од гласање. Членови на СДСМ, кои што се појавени избирачките места, и не може да гласат, и не се малци. Ја денес кој изјават у 12 го кажа в тоа веке. Че не можеме се дозволиме никогаш, а најмалци оваква ситуација враќаме луѓе од гласање. Членови на СДСМ, кој што секој член, ако сакаме секој член на вистина да е потребен, треба стварно го покажеме. За резултатот немам коментар. Пак ќе кажам, че не може да зборуваме за избран председател со 9.000 гласа, а 10.000 луѓе не се појавиле на гласање. Односно, не сме им дали глас. Се извинете малку тонот е вака, меѓутоа на вистина не мислам дека беше коректно тоа што го изведовме вака презентирањето пред медиумите. И као другар се радувам за Венко, пошто ми е другар. Ама не се радувам за СДСМ. Изградава е празна денес, ке не е окей. И тоа треба многу да каже за сите на СДСМ. Уште една порака, последна пред да си одам.
Значи еден месец имаме бројни средби секаде низ државата. Има стотици и илјадници луѓе кои ќе веруваат во промената која ќе започнат. И таа промена нема заврши денес. Бранот е почнат и нема да запре. Благодарам. Океј, ви благодарам за можноста. Најпрво, еве, бидејќи имаме резултати, би сакал да му честитам на другарот Венко Филипче. Сметам дека од утре веќе ќе треба да почнеме да се занимаваме со тоа што ни е работа, тоа е ВМРО-ДПМН и владата која што ја формираше. Јас искрено влегов во овие, во оваа... Влегово оваа кампања, растеретен од многу работи, со мојата програма да ја споделам визијата до сите членови. Оно што сметам дека може би требаше да биде е да се одржи конгресот кој што не се одржа на Социјалдемократскиот сојуз, каде што ќе се утврдеа причините за поразот на 8 мај. Исто така сметам дека требаше да се затворат и некои дилеми околу одредени работи што се случува во однос на изборите, во однос на списоците на нашето членство и така натаму. И сметам исто така дека тоа може би допринесе за еден ваков мал одзив на овие избори. Но јас верувам во Социјалдемократскиот сојуз и јас и понатака ќе бидам тука и ќе се борам за сите оние вредности кои што ги промовира во овие 20 дена. Ви благодарам.